Борбата против родово заснованото и семейното насилство треба да се решава со заеднички пристап на институциите, граѓанските организации и поддршка на целото општество. Ваков е ставот на граѓанските организации кои што делуваат во оваа сфера. Токму ова беше темата и на панел дискусијата на која представници од граѓански организации и институции ги споделуваа своите искуства во работата со семейното и родово заснованото насилство. Ќе повикаме на акција, бидејќи време е за заедничка акција. Теоријата е важна, да, законската легислатива е приоритет за да се спроведе нешто во пракса, меѓутоа време е да преминеме од теорија во пракса, тоа да го примениме во практиката. И затоа денеска ќе се обидеме да продискутираме со сите релевантни чинители, институции и граѓански организации кои што обезбедуваат услуги во областта на родово базираното насилство, кои се можностите, но и кои се предизвиците со кои се соочуваат и институциите, и организациите, и жените, и девојките, се со цел заеднички да преземеме понатамошни акции на територијата на општина Струмица за да го постигнеме посакуваниот резултат, намалување и елиминација на насилство врз жените и девојчињата. Панел дискусијата беше дел од активностите 16 денови активизам против родово засновано насилство. Осветлувањето на општинската зграда во портокалова боја, организираниот марш против родово базирано насилство, како и подигањето на свеста кај средношколците против врсничко насилство, исто така и промоцијата на филмот «Сама осудена или незаштитена» беа само дел од активностите кои се реализира оваа година. Но ние како родово сензитивна општина не застануваме тука. Наредната година ќе реализираме уште повеќе активности и се разбира ќе постигнеме оно што значи крај за насилството врз жените и девојките во општина Струмица. На панел дискусијата присуствуваше и градоначалникот Костадинов, кој рече дека општината ќе продолжи да ги поддржува социјалните програми, а ќе работи и на нивно проширување, со цел жртвите да имаат континуирана и стабилна поддршка.